се случува тоа што е надвиснат канцерогенен чадор, загаден чадор над Македонија. Цела зима сме веќе над дозволените според европските стандарди PM10 и PM2,5, 50 микрограми на метар кубен, не се преземаат. Никакви мерки, нема одговорност кај политичарите, ниту кај претениците. И четири организации, веќе две средби обавивме со адвокатот, ни требаат вештаци, значи ги охрабруваме сите вештаци кои работат во јавни институции да дадат своје мислење и видување колку штетно влијае канцерогениот воздух врз правилниот раст и развој на детето. Се доведува прекршување на правото, елементарно право на живот на децата и сметаме дека за ова мора да се подигне целата меѓународна заедница. Ние упативме писма до сите членови на Комитетот за правата на детето поединечно, го информиравме ЮНИЦЕФ и сметаме дека вакво елементарно кршење на правото на детето, каде што 3000 луѓе годишно умираат, имаме предвремени раѓиња, имаме деца кои го губат животот како резултат и последица на загадениот воздух, е несериозно како политика, како држава, која се заветила и подпишала Конвенција за правата на детето, да не им биде приоритет правото и здравјето на децата пред се во Република Македонија. Куманово, Скопје, Тетово, Битола, Кавадарци се веќе на топ 10 долго време на светската листа по загаденост. Алармот не само што е подигнат, туку се случува еден екоцид во Република Македонија, зашто нема веќе можност за одстапки, компромис и преговарање.